Како да ја заштитиме кожата од ултравиолетовото зрачење? Десетка ни беа ултравиолетовите зраци до вчера. Од денеска имаме некоја вредност од 9, но сепак тоа е високо, некоја благо намалување. Викендов се очекува до 8, но повторно покачување на вредноста на ултравиолетовите зраци и во следната работна недела. Каде пече повеќе, доколку сте до вода или не? И како и да е, како да се заштитиме со доктор дерматолог на оваа тима, Весна Георгиевска, нашиот гостин. Добро утро. Добро утро. Вела до вода помалку се чувствува. Така. Да, а некој била па и на планина се чувствува, ма па најаки се ултравиолетовите зраци. Каде и да одиме, каде и да патуваме, да го избегаме, да избегаме од топлото време, како да се заштитиме? Реално, ова лето е исклучително топло и, како што кажавте, многу долг период се одржа тоа висок степен на ултравиолетово зрачење. И она што е многу важно, како да ја заштитиме нашата кожа, бидејќи, како што знаеме, кожата е најголемиот орган на нашето тело и е прва изложена на сите надворешни влијанија. Колку повеќе се грижиме за неа, толку ќе имаме поубава кожа и едноставно поздрава. Основно правило за кое што верувам ова, посебно ова лето, многу се зборува, како и секоја година, примена на заштитен фактор, значи тоа е број еден, крема која што во секој момент треба да ја имаме сите во својата ташна, не значи тоа дека треба да ја заштитиме кожата само кај женската популација, ова посебно сакам да го напоменам, него општо, значи и машката, и децата, и сите. Најмалку 50. Да, е така, со висока така, вредност. Така, најмалку специфичен да кажете, фактор, да. Со најмалку 50 заштита степени. И оно што е многу битно, бидејќи постојано за тоа зборуваме, оно што е многу важно, сакам да кажам, да заштитниот фактор треба да се нанесува на цело тело. Значи, не да ја заштитиме само кожата на лицето, ако забораваме вратот, градите, рацете посебно, значи комплетно целата кожа. Меѓутоа, оно што е пак ново кај заштитните фактори, сакам овде да напоменам, е да веќе се појавува заштитни фактори кои имаат тројно, односно четворокатно свойство на заштита. Што тоа значи? Тоа значи да немаме ние само хемиска заштита на нашата кожа, значи специфичниот фактор, туку во исто време кремите кои што се со заштитен фактор се обогатени да вршат пред се механичка заштита. Тоа значи стварат еден филм кој на површината на кожата, кога ќе се нанесат, кој што се задржува 2 до 3 часа. Тоа зборува да треба да нанесуваме крема на секој 2-3 часа, посебно кога имаме ултравиолетово зрачење, како што е сега. А тоа, дека се водоотпорни, па ќе влеземе во вода, ќе излеземе? Па, останува ли тоа? Па не држи многу, не држи. Искрено, не држи многу, значи би требало да го нанесуваме, затоа и викам на 2-3 часа. И во суштина, во составот на тој заштитен слој, влегуваат такви молекули кои што ги обвиваат фактички пептидите и на тој начин ги заштитуваат од прегревање. Значи, на тој начин ние заштитуваме нашата кожа и од несакани ефекти од сонцето изгореници, меѓутоа и од фотостарење. Останале некои народни верувања како да си помогнеме за изгорениците? Некој може би е и смешно ако ги спомнеме денеска, но некому и му помагат. Но што советувате вие, докторите? Доколку се изложиме, еве ставаме заштитен фактор, ни покрај тоа и сепак имаме изгореници од сонце. Тоа може би невнимание, влези во вода, излези подолг временски период тоа без се случува, фактори. Так? Макар да сега многу поредко тоа го гледаме, морам да признам, значи и примената на заштитен фактор си го прави своето. Меѓутоа, сите тие и народни лекови држат, место како прва помош во моментот. Најважно, посебно страда чувствителната кожа. Значи, кожа која е многу танка, многу осетлива, склона на зацрвенување
има видлива капиларна мрежа, значи посебно таа кожа треба да водиме многу сметка, значи да се користат не само креми со заштитен фактор, кои што кажа во поново време се обогатени плюс и со хиалуронска киселина и да ја хидрираат кожата, да се користат креми кои што во исто време силно ја хидрираат кожата. Хидратацијата на кожата, доволна влага, нас ке не заштити фактички од појава на изгореници. Меѓутоа, доколку веќе и тоа се случи, тогаш мора да побараме помош, нели лекарска. Па да, ладни облоги може да се ставаат водени, може не многу ладни, значи и температурната разлика може да направи уште поголем проблем на кожата. Меѓутоа, она средно, пријатно, ладно, камилица може да се употребува, ацид и борици може да се употребува за домашна еве примена, дури и јогурт, кисело млеко, тоа што сме го користеле. Тоа е било народни да, некои... може тоа како прва помош, она што ќе ни се најде дома. Меѓутоа постојат и креми, значи кои што се против тие стариот јекодерм што го знаеме, дермазине, има уште доста така производи. Оно што го споменуваме неколку пати е високото ниво на ултравиолетовите зраци. Често знам оние да слушам оние граѓани кои што веќе отидоа на летување да се вратат со алергија на од сонце, велат никогаш не сум имал алергија, имам алергија и некои флеки по телото. Што е опасно, што не е опасно, што треба веднаш да ни го вклучи црвениот аларм? На што да посветиме најголемо внимание од тие, да речеме, некои несакани да, ефекти кои што би ги имале на кожата? Да, па често се случува да се јават тие несакани ефекти, посебно кај оние кои што, како што кажав, има чувствителна кожа или се склони на алергија, или има многу кои што имаат еден фотодерматит. Значи, не мора да биде чиста алергија, меѓутоа една таква реакција на кожата која што се манифестира со црвенило, лесен осип. Значи, доколку забележиме дека кожата ни се зацрвенува, не пече, чувствуваме пецкање. Или чешање. Или чешање, да. Или, па дури и појава на лесен оток, веднаш треба да интервенираме, значи да се користат, мислам дека и сите кои што имаат таков проблем и припремени се, значи да носиме обавезно антихистаминици, синопен, може би шумечи калциум да се напиеме како прва помош и што помалку да се изложуваме на сонце. Меѓутоа, она што спомнавте вие, што е многу честа појава и за која, откако ќе помине летото, повеќе се секираме, тоа е појава на пигментација. Флеките на кожата многу често можат да се јават после изложување на летно сонце, посебно кај клиенти кои што имаат и предиспозиција за појава на пигментација. Значи, посебно треба да се води сметка за таков тип на кожа и најновите истражувања, научни истражувања, советуваат да се припрема таквата кожа пред да се изложува на сонце. Што тоа значи? Тоа значи да се користат блокатори на меланин, креми, тоа се препарати, медицински препарати, креми, медицинска козметика, бидејќи козметологијата веќе е навистина една медицинска гранка. Кој што би се користеле, тие креми дури се препорачуваат и 9 месеци во годината да се користат. Меѓутоа, 3 недели пред изложување на сонце минимум, а најдобро 3 месеци, да се применуваат тие креми со што би избегнале појава на пигментни флеки. А од кога ќе се појават, потоа со третирање се случували да се изгубат? Да, да, дефинитивно. Да, тие не остануваат, веројатно. Има различни типови на пигментација, да, меѓутоа, секако дека може да се исчистат и тоа се работи, буквално во сите центри за медицинска козметика и естетика. Пред се број 1 се хемиските пилинзи, кои се препорачуваат после летниот период, секако да се направат. Понатака биоревитализирачки терапии, кои што исто доведуваат до просветлување на тие појавени пигментни флеки. Ласерски терапии постојат исто за чистење на пигментни флеки. Значи, тоа се третмани кои што во принцип се спроведуваат кога нема сонце. Уште една работа ве молам овде, сакам да ја напоменам, а тоа е
многу грешки се прават во примена на креми за нега. Овде навистина сакам тоа само да го спомнам, заради тоа што многу од клиентите сега знаете, сега веќе и советник, и доктор, и маркетинг ни е TikTok и Facebook. И така да некако се научија клиентите да читат и да купуваат без да се советува, што не е добро во секој случај. Се користи многу ретиноидни препарати, ретинол, значи како препарат за подмладување, за освежување. Исклучително не е дозволено во летен период. Значи, тоа сакам да го напоменам, да го слушнат нашите гледачи, да ретинолот не се препорачува во лето, тоа е киселина, дефинитивно, дериват на витамин А, кој што е многу популарен во последно време во Јапонија, во Америка, па и кај нас. Или ако инсистира клиентот да се користи барем два пати неделно исклучиво на вечер. Понатака, препарати со киселини. Тоа знаат посебно младите кои што имаат проблематична кожа, кожа со акни, која исто така треба да се напомене како да се негува во овај период, користат доста препарати на база на киселини, тоа им ги смирува акните, тоа има логика, меѓутоа, тоа е строго забрането во лето. Зашто? Затоа што тоа е фактички пилинг. Ние дополнително го отстрануваме со тие препарати заштитниот слој на нашата кожа. И тогаш таа е, навистина, баш она немилосрдно изложена на сонце. И дополнително чувствителна, веројатно. Така, и чувствителна, и појава на пигментации може да бидат навистина сериозен проблем. И многу други дерматити кои што може да се јават. Во која ситуација вашите клиенти ги праќате веднаш на дополнително советување по сончање? Некој, чисто знаеме вака и во разговори да спомене црвени точки кои што треба дополнително да се проверат, бенки и така натаму. Да, исто и за тоа, значи, широко е полето, кожата е широка област. Треба да се води сметка доколку имаме, нормално, бемките треба да се проверува, да се прави дермоскопија, тоа е најдобра метода, за да се испитаат. Меѓутоа, сите ние ги имаме, значи не значи дека тоа се штетни. Но треба да се избегнува сонцето, посебно кога имаме бемки, или да се заштитат, да се води грижа заштитен фактор, како што кажав, нешто помалку на сонце. Без разлика дали е летен период или во текот на годината и зимски, бемки кои што не се сомнителни, кои што немаат рамни ивици, кои што има склоност да се над нивото на кожата, па да се да растат, ние мора да ги провериме. Значи, бидејќи, верувајте, многу е зголемен бројот на карциноми на кожа. Зборуваме за најголемиот орган на телото, така, и треба особено да бидеме внимателни. Ки искористам, не ги споминавме децата ни еднаш. Ки искористам, ки искористам да прашам, оти ние некако знаеме да се заштитиме, ке одиме во сенка, ке ставиме колку и пати да треба заштитен фактор и капа и што и да треба секако заштита. Но кога се децата во прашање, треба ли дополнително да бидеме внимателни во изложеността на сонце, ко знаеме критичниот период, кога е најтопло, така од 12 до 17 часот, така е. Но сепак тие се цело време во вода. Така е, да. Навистина, нивната кожа е многу нежна и посебно треба да се води грижа. Заштитниот фактор го спомнавме, кај нив дури ПСК-а не го и... Видете, кога ќе кажеме ПСК-а или 100, тоа нема некоја кој знае колкава разлика. Битно е да се нанесува на 2 до 3 часа, тоа е основната работа што треба да водиме, сметка и исто така составот на заштитниот фактор. Бидејќи сега се појавија заштитни фактори, еве чисто да напоменам, кои што заштитуваат и од вештачка светлина, значи од компјутерска, телефони, цело време која се работи по светло. Зборуваме колко е отидена напред медицината. Да, точно. Како подпрашање, модерно е, забележувам често, а сме зборували ние дека сепак кожата треба и да се изложува на сонце. Не треба па и да бидеме цело време во сенка, треба да изложуваме, да внимаваме само во кој период и особено децата кога се во прашање, но модерно е, гледам, ги облекуваат децата за на плажа во костими за капење, кои што комплетно ги затвараат нивните тела. Дали
Тоа па е во ред за кожата. Видете, заштита е добро да се направи. Витамин D треба да се апсорбира. Ова е период кога да. Треба да го добиеме тој витамин D, да. Кој што ни е многу важен. И околу тоа е дискутабилно. Меѓутоа, јас сепак би препорачала, кога кога на почеток се изложува многу внимателно, треба да внимаваме да биде пократко време. Сега децата и не можеме да ги стопираме, тие да. Уживаат во тоа, затоа и сме отишле на одмор негде покрај море. Меѓутоа, во секој случај, добро да се истушира после кожата, значи после изложување на сонце. Не мора да се биде цел ден. Може да се прават паузи, да се нанесе обавезно млеко за тело после сончање кај деца. Значи, добро да се изнегува таа кожа. Во почеток од првите денови е добро да се заштити кожата, бидејќи додека таа си го добие тој пигмент, кој да. Нема да ја дозволи понатака да гори. Добро е да се заштита тие и се почесто стварно се, навистина се гледаат деца во такви целосни костими, да. Значи и блузички, и панталони, и бермуди. Јас лично сметам да е добро првите денови постепено да се изложува или ако веќе сака да биде цело време, да еден период ни биде заштитено со тие костими. Сепак, тоа е ново и мислам дека е добре дојдено како новина. Ви благодарам, докторке, благодарам за денешното гостување. Се надам, се гледаме и во следна прилика. Темата е многу голема. Така е. Имаме уште така многу прашања, но кусо време. Благодарам за гостување. Благодарам и на вас.